Благодарам, претседателке. Прво би сакал да обратам внимание на она што колегата Карапеовски го кажа дека ние сме трошеле ресурси тука. Прво, вода немаше во салава и претседателката на комисија очигледно од свој џеб донесе вода за да може да имаме. Инаку никакви други ресурси не трошиме, туку тука сме за да ја информираме јавноста дека се предлага закон со кој се носи одлука, односно се менува законот за да има трет директор во управата за царинската управа. Тоа значи дека една негова плата ќе биде доволно вода за оваа комисија да има за 4 години. Така да, трошењето ресурси е токму обратно, односно вие она што го правите е трошење на државни пари и ресурси, токму со овој закон, со тоа што го поддржувате. Оттука, ние се одлучивме на таква работа, односно на филибастеринг, за да го спречиме тоа, но очигледно дека не постои слух кај владеачкото мнозинство и жалам што е тоа така. Кога се однесува за тоа какви се обраќањата од тука и дали треба да го помени претседателот на комисијата, оној кој што зборува, да ве потсетам, колега Карапеовски, дека токму од вашата владеачка коалиција, односно колешката Дафина Стојановска, почна со личните навреди, односно не нарече, како беше, под дејства, наркомани и такви работи. Да. И тоа е само доказ на една невоспитаност, ме разбирате. Значи, тоа е, како другачие би го нарекол тоа што колешката почна лично да навредува. Ама ние реагираме на тоа, но ние не сме претседатели на комисијата. Јас не сум претседател, ја не сум претседател на комисијата. Требаше пред се претседателот на комисијата да ја опомени колешката Дафина дека тоа е лична навреда. Значи, тоа немаше никаква поврзаност со она што ние го разговараме тука. Значи, она не нарече под дејство, циркузанти, што воопшто немаше врска со тоа што го зборуваме. Е, не, сега пак дофрлуваат дека лажеме. Единствено се работи тука за тоа да ви укажеме дека законот со кој што го носите се трошат државни ресурси. Токму со тој закон. Тоа е поентата. И ние апелираме да тој биде повлечен, истиот закон да се пушти по редовна постапка, за да можеме да расправаме за суштинските работи во Царинската управа, а не да расправаме за тоа дали треба да има трет директор или не. Очигледно вие сте одлучиле да има трет директор. Дури и два директори се многу таму. Вие сакате да има уште еден директор. Тоа е трошењето на државните ресурси и на парите на граѓаните. А не со малограѓански критики сега кој каква мајца носел и кој какво одело носел. Тоа е малограѓанска критика, да. А она што колешката Дафина Стојановска, тоа веќе не е ни малограѓанска, тоа е невоспитаност. Благодарам.